Институтот за комуникацијски студии оваа година ја спроведува кампањата за застапување и лобирање Разбистри се, во која што се формираше Алијанса за застапување и лобирање, во која што учествуваат граѓански организации, академски институции, како и останати други институции. Во нив, во Алијансата, членови на Универзитетот Гоце Делчев Штип, со кои што спроведуваме заеднички акции со цел да се изврши, да се укаже на проблемите на решенијата, да се изврши влијание на јавните институции во носењето на политиките, да ги вклучат граѓанскиот сектор и академската заедница во креирањето на политиките и секако да се подигне јавната свест на граѓаните за одржливо користење и заштита на водните ресурси во Македонија. Во оваа насока со Универзитетот Гоце Делчев Штип, лабораторијата Амбикон, оваа година се спроведе мониторинг на квалитетот на водите на три езера, Дојранско, Тиквешко и Беровско езеро во периодот од април до ноември. И мониторингот беа избрани, бидејќи тоа се три езера со различна намена за туризам и рекреација, за наводнување и водоснабдување, и се правеше мониторинг, се зема проби во два периоди, на пролет и на есен. Резултатите од мониторингот покажа дека водите од Дојранско, Тиквешко и Беровско езеро се класифицираат во класа 4, која се однесува на силно еутрофицирана, загадена вода, која во природна состојба може да се употребува за други намени само по одредена обработка. Класификацијата беше направена според правилото дека и показателот за квалитет на вода, доколку е во најниската класа, например кислороден режим, микробиолошки загадувања или пак нитритите како показател за еутрофикација, тоа ја определува генералната класа на целото водно тело. Значи, кажав, овие езера се класифицира во класа 4, од класа 1, која што значи многу чиста вода, до класа 5, која што значи многу загадена вода. Според микробиолошките анализи и концентрациите на нитрити во Дојранското и Тиквешкото езеро, се укажа на постојање на бактерии со фекално потекло и локално загадување, локално фекално загадување. Понатаму, во есенските мерења во Беровското и Тиквешкото езеро се покажа високи концентрации на фосфор, што укажува на преинтензивна употреба на ѓубрива во земјоделството, на испуштање на нетретирани отпадни комунални води, отпадни води од фармите, од пречистителните станици. Исто така, кога станува збор за растворени метали во водите, во Дојранско и во Тиквешко езеро, во одредени проби во есенските и пролетните мерења се забележа с големени концентрации на бакар, железо или кадмиум. Овие, како и другите резултати наоди кои што произлегуваат мониторингот, укажуваат на тоа дека се потребни и подлабински и континуирани мерења и анализи на квалитетот на водите во езерата, за да се добие една појасна слика кои се причинителите, изворите на загадувањето на езерските води, но и кои мерки треба да се преземат за да се подобри квалитетот на водите во езерата. Значи, согласно со истражувачката програма, и согласно со оно што се договоривме со Институтот за комуникацијски студии да работиме, направивме анализа, оно што можеме ние како лабораторија, како факултет и како универзитет да го направиме. Значи, тоа се одредени параметри, кои што ги прво ги земавме, ајде речем, на начин што користевме автономен дигитален инструмент, кој што независно од луѓе, од човек, взима автоматски проба, таа проба автоматски собира на точно одреден временски интервал, правен на така наречена композитна проба, и бодо да проба ја носиме во нашите лаборатории. Ги испитуваме само тие параметри кои што са во можност да ги испитаме во нашите лаборатории. Значи, како што кажа Дејан, некои од тие параметри се зголеми. Меѓутоа, за да кажеме дека има влијание врз животинскиот свет и она што е, ајде да речем, како водена популација, мора да се направат подлабоки истражувања. Значи, повеќе од индикативно е дека тука се случува нешто. Значи, зголемата појава на фосфор, посебно во есенските мерења, кажува дека има притисок од комунални води, притисок од земјоделски површини, од неадекватна употреба на ѓубрива, фосфорни, азотни ѓубрива, зголемената содржина на нитрити, са посебно опасни нитрити, нитратите не са толку многу опасни, тие исто како фосфорот предизвикуваат еутрофикација, бидејќи растенијата ги користат како храна. Се хранат масивно, посебно во
Дојрнско езеро, период на пролет и рано лето, имаме силна експанзија на растителен свет, кој потоа се распаѓа, го намалува кислородот во водата и предизвикува силна, ајде речем, еутрофикација или вид на загадување, кое што го сврстува Дојрнското езеро во тој период во четврта класа. Значи, ќе мораме да вклучиме колеги биолози, колеги биохемичари, микробиолози, за да направиме една по-детална анализа и да видиме дали е загрозен животинскиот свет во овие екосистеми. Меѓутоа, оваа кампања покажува дека има индикации да такво нешто може би се случува, бидејќи има одреден притисок врз тие екосистеми. Мора да се направат дополнителни истражувања на параметри за утрофикација, да се пресмет основен фосфор, да се види и да се види овде азотот, хлорофилот и некои други индекси кои што се испитуваат, да се видат кислородот, другите ние го меравме само хемиската потрошувачка на кислород, мора да се види вкупниот биолошката потрошувачка, вкупниот кислород, да се направат анализа на микроорганизми, да се види нивниот број пред и после. Значи, треба малку по-сложени истражувања со поголем буџет. Да, алармот е веќе даден. Така, меѓутоа, ова веќе ова нешто ново. Значи, да, меѓутоа алармот за реките имаме повеќе податоци, искрено. Значи, меѓутоа за езерските водни тела токму затоа се определивме ние како факултет, како лабораторија со колегите од Институтот за комуникација, да целна група не бидат езер. За време на пролетните полнења, значи за време на оној пролетен максимум на води, водата има многу подобар квалитет во сите тие езера. Значи, сите тие езера горе-доле се полни со полн капацитет и квалитетот на водата е добар. На есен, за жал, се намалува квалитетот на водата и функцијата треба да се провери, пак ја кажам. Према која функција, вие кажавте еден куп функции тука, значи наводнување, водоснабдување, тоа се многу големи разлики. За водоснабдување, вода за пиење има едни норми, правила и критериуми, за наводнување има други. Меѓутоа, во принцип, еве, пак ќе кажам, треба да се дополнително испитат сите тие параметри, да се кажат дали во овој период водата е погодна во Тиквишко езеро за наводнување, дали е погодна за рекреација. Најголем проблем кај вештачките езера ни е големиот скок на водата, големата разлика помеѓу пролетните и есенските мерења. Например, Беровско езеро, на браната на водомерниот објект, кашо е, има разлика од 9,5 метри помеѓу пролетните и есенските езера. И тоа губиток, тај голем губиток на волумен, автоматски вклучува влошување на многу параметри на водата. Значи, во Бера воде се појавуваат во некои проби фосфати, во некои проби нитрати, овие нитрити, се намалува потрошувачката на кислород. А Берово езеро, гледаме дека ни еден тежок метал не е присутен таму. Општо земјани тешки метали се релативно ниски и се јавуваат само одредени параметри. Тие кои што ги детектиравме, јасно покажуваат дека има некое загадување со тешки метали, посебно есен на Тиквишко езеро. Меѓутоа, еве имаме некои нејасни параметри од дека доаѓаат тие тешки метали. Нетипично е, имаме на Тиквишко езеро, зголемуваме ги само на кадмиум. Нетипично е од геохемиската и од геолошката средина околу езерото кадмиум да се јави тука. Значи, мора да се направат истражување од дека доаѓаат таа зголема концентрација на кадмиум. Има рибници еден куп околу точката кај што ги зимовме проби. Значи, дали тоа може би влие нешто, дали влие одгледувањето на риби, храната, дали, не знам, дали влие, дали е тоа од природната геолошка средина. Значи, тоа се комплексни истражувања што треба да ги направиме, да се земат проби од седиментите на Тиквешкото езеро, да се земат проби од капите на Тиквешкото езеро. Дали јавноста сега може да биде релативно мирна по се тоа? Па, не знам. Значи, треба да се артикулизира една, ајде речем, една средина, една кампања која што ќе даде некоја, ајде речем, некоја реалност. Сега ова е само почеток, не можеме да кажеме дека е факт. Значи, ако сакаме да бидеме сигурни што имаме, треба да се зголеми, пак ја речем, бројот на чинители, освен универзитети, институти, невладени организации, треба да се вклучат и други релевантни фактори кои што ќе придонесат. Верувајте дека оваа кампања не се потрошени, не знам колку големи средства, едноставно се обезбедени средства да го направиме оној минимум за да добиеме некој показател за тоа каква е сегашната состојба, према тоа што ние го мериме и што можеме да го измериме. Верувајте, треба многу поголем буџет, многу посериозен пристап и поголема експертска група на луѓе кои што треба ќе дадат одговор дали е тоа доволно, дали е
дали е задоволително, незадоволително, во кој период на годината, што треба да се прави, како да се употребува таа вода и натаму да се прави стратегија за употреба на истата. Моје мислење, пак ја кажам, тоа е моје лично мислење, дека треба да се поведе малку повеќе сметка на испуштањето на води од септички јами, од канализации, нетретирани води. Знаеме дека постојат на Тиквишко езеро па повеќе од 1000 викендички, што горе доле сите нетретирано го испуштаат. Посебно во пролетниот период, тие таму луѓе се постојан, веројатно, има влијание, големо влијание, посебно во период кога ќе падне водата 5-6-7 метри, ќе дојде некој биолошки минимум езерото, постојано се произведува струја од тоа езеро. Се наводнува нивото после, да речеме, 15 јуни, 20 до 1 јуни е веќе многу мало и тој притисок од тие викендички веројатно е овде присутен и треба да се малку околу тоа да се поведе сметка, не знам, за Дојранското езеро, веројатно и таму постојат, бидејќи имаме индикации дека има комунални некои такви испуштања, веројатно има и таму се уште септички јами и тие септички јами кои се чиста доваѓаат низ дренажните артерии до езерото, бидејќи локално ни се појавува. Во една проба имаме, во другата проба немаме нитрати или нитрити. Значи тоа е, веројатно пак има нетретирани. Дојран градот има направени пречистителна станица, има и некои делумни изградени канализациона мрежа, меѓу тоа веројатно не е доволно и веројатно има испуштање. А во Берово? А во Берово најголем проблем се е утрофикацијата. Најголем проблем е намалувањето на нивото на водата. Кога се намали нивото на водата, Берово има и друг проблем. Проблемот не е проблем, туку тоа е геолошка состојба. Значи има многу мал пуферски капацитет. Што значи пуферски капацитет? Природната алкалност на езерото е многу ниска. Се наоѓа во една кисела средина, во една средина од гнајсиви и кашисти, од кисели карпи, кои што имат многу мала алкалност. Затоа, кога ќе падне водата, постои голема опасност, бидејќи нема природен пуферски капацитет, што дојра значително го зголеми со каналот од гјавата. Гјавата е карбонатна вода, што влегува во еден систем кој што е бил и така добра алкален, сега имаме голема алкалност од Дојранска езера. Црна река тече малта не 30 км пред да влезе во карбонатна средина во Тиквишко езеро. Дојран го има проблемот со природно кисела средина. Така да, кога малку се намале нивото на водата, а тука се намале значително, доаѓа до намалување на кислородот, доаѓа до зголемување на, ајде речем, на распаѓањето на растителната материја, појава, знаеме дека се појавуваат некои црвени алги низ годините кои што се доста утрофични, затоа доаѓа до зголемување на овие показателите. Нема некој антропоген загадување во Берово.